ги проследивме вестите во 8 часот и 30 минути, а сега ќе алоцираме нашата Ивана, која што ова утро има многу инспиративна и многу важна тема во пресред на почетокот на учебната година. Добро утро, Иваче. Добро утро со задотева, поздрав и до сите наши гледачи. Ова утро ве поздравуваме од Едукативниот центар Бистрина или школата за брзо читање и мудро учење, каде што навистина голем број на деца се стекнуваат со вештини за побрзо и повеќе да памтат или за побрзо учење. Тука веќе уписите се во тек за пред стартот на новата учебна година. Зашто поточно станува збор, што се изучува во овој едукативен центар и за кого е наменет? Ова утро ќе разговарам со едукаторот Викторија Стојчевска-Митревска. Ќе ти посекам добро и убаво утро. Уште 2 недели останува до почетокот на новата учебна година. Верувам дека и во текот на летото и вие одмарате заедно со летниот распусти со учениците. Како се одвиваат еве овде часовите и зашто еве поточно станува збор во школата за брзо читање и мудро учење? Пред се добро утро на вас и на вашите гледачи. Во нашата школа за брзо читање и мудро учење во Карпаш секако отворени се уписите, отворени се и низ цела Македонија каде што постои франшизата. Во текот на овие уписи комуницираме со родителите, најчесто кои што сакаат да ги запишат своите деца во нашиот центар, со тоа што сакаат да им овозможат да имаат многу подобри техники, многу подобри алатки, да им го олеснат учењето во новата учебна година, и токму тоа е она што тука го нудиме за возрасти од 2 и 3 одделение. Имаме посебна програма мудро учење од прв чекор, и за деца што се над 4 одделение па се до средношколци имаме посебна напредна програма која што е брзо читање и мудро учење, каде што ги опфаќаме сите потребни техники и за читање и за учење. Да, она што тука го правите е секако функционирате во едни помали групи, па како се одвиваат еве часовите, односно како се одвива па и програмата, колку време треба да се следи, кокав период од денот децата поминуваат тука? Да. Кај нас, групите се мали, од 6 до 8 деца, со цел да им овозможиме индивидуален пристап, да можеме да помогнеме да пристапиме до секој дете на посебен начин, а секако и да сме сигурни дека се усвоиле сите знаења. Во однос на програмите кои што се нудат, оние кои што се за 2 и 3 одделение, се во трајање од 8 месеци, меѓутоа кај нас се доаѓа само еднаш неделно, на часот 90 минути, каде што опфаќаме различни вежби. Секој час опфаќа вежби кои што се за концентрација пред се, како најголем проблем на децата во денешно време, особено на помала возраст. Дополнително вежби кои што се за забрзување на читањето, односно да стигнеме од она читање слогови буква по буква, да стигнеме до течното читање кое што е она што е потребно на нивната возраст од 2 или 3 одделение. Дополнително работиме и мемориски вежби за како да научат песничка, кога имаат стихотворба за учење, дефиниција некоја да научат, дополнително да го подобрат ракописот преку графомоторички вежби и слично, додека во однос на големата програма, односно на што е напредна програма и намената за деца над 4 одделение, таа програма трае 6 месеци, меѓутоа исто така се доаѓа само еднаш неделно кај нас на час. И во текот на таа програма се опфатени вежби кои што се за забрзување на читањето, тоа се напредни вежби, односно напредни техники, 4 до 5 такви техники имаме, со кои што им се овозможува за побрзо време, односно за пократко време, да успеат да прочитаат по обемен материјал на различен начин, се со цел нормално и да го разберат, да знаат да извадат она што е најважно, а потоа дополнително да ги опфатат, да можат сето тоа да го организираат како умствена мапа, преку која што ги представуваат нивните лекции, или пак преку мемориски вежби, како што е ребусната техника за дефинициите кога ги учат, преку поврзување со асоциации, символи и слично, или сценска техника која што имаме за набројување, што најчесто им се тешки, така што постојат најразлични начини за да им се олесни учењето и читањето, да го засакаат читањето, истовремено и самото учење да им стане многу поефикасно и самостојно. Да,
Ете, што поточно представува нели мудрото учење, како е тоа мудро да се учи или да не биде сепак на паметно учено, затоа што така нели не останува подолго трајно во мозокот мрежано. Како реагираат децата? Вие секојдневно нели во текот на учебната година сте со деца, какви се нивните реакции кога ќе осознаат некоја нова техника? Најчесто се многу возбудени и интересно име, затоа што е нешто сосема различно и понеобично од оно што го работат во училиште, па така многу брзо се вклучуваат во целиот процес и им станува навистина многу полесно кога ќе ги видат ефектите најмногу од сето тоа, бидејќи кога ќе видат дека сето тоа може да биде многу поинтересно, да биде по-имагинативно во смисла, бидејќи со секое она нешто што го учат, колку и на почетокот да изгледа досадно, во суштина кога треба да размислуваат, да го поврзат со нешто интересно, смешно, затоа што поврзуваме со асоциации кои што му прават на мозокот да може да ги поврзува работите, затоа што мозокот најдобро памти кога му се активирани двете страни на двете хемисфери, во смисла на тоа дека она што го читаме како текст, доколку го поврзаме со одредена асоциација која што за нас нешто значи, при тоа секој дете може своја асоциација да има поврзано, на тој начин успеваат многу полесно да го запомнат, дури и нив им е неверојатно на почетокот дека за нешто смешно што го поврзале, всушност можат потоа да ја презентираат точно лекцијата како што треба, со точно извадени податоци и да бидат сигурни во она што го презентираат, а при тоа да не потрошат премногу време учејќи и повторувајќи, бидејќи тоа е целта на мудрото учење. Пократко време, а повеќе научено. Да, навистина многу креативно и многу од корист за сите основци или е наменето овој едукативен центар. Јас ке ви се заблагодарам за одвоеното време, благодарам ви што сепак ги споделивте вашето искуство и она што се работи токму овде во школата за брзо читање и мудро учење. Ви благодарам и вам, само да ги потсетам и гледачите дека доколку се заинтересирани за уписите во однос на школата на брзо читање и мудро учење, слободно може да се пријават на нашите Facebook, Instagram страници, на пријавата која што е на нашата страница, или да се јават на нашиот телефонски број и да добијат 10% попуст во текот на летото, додека ги одржуваме тие бесплатни демо часови кои што им следуваат при уписот на секој дете. Благодарам уште еднаш. Верувам дека сите оние кои што можеби имаат ученици во основно училиште, дека ќе го искористат овој момент за децата на еден покреативен начин да учат и да го запомнат оно што е потребно за во училиште. Спомена и едукаторот Викторија дека уписите веќе се во тек за новата учебна година. Во вистинско време беше овој разговор. Ти благодарам многу, Ивана.